Во Бугарија денеска почнува регистрацијата на партиите и коалициите во Централната изборна комисија за учество на предвремените парламентарни избори, закажани за 11 јули. За учество на изборите се потребни најмалку 2500 подписи, кои сега може да бидат во електронска форма, како и депозит од 2500 лева. Ова ќе бидат првите избори во Бугарија на кои гласањето ќе биде целосно машинско и со рекорден број избирачки места во странство.